Почитувани граѓани, пратеничката група на СДСМ и коалициските партнери продолжува да работи како што вети. Нашата цел е што побрзо решавање на најгорливите општествени проблеми со широка граѓанска поддршка на решенијата што ќе инсистираме да бидат прифатени во парламентот. До Собранието на Република Македонија понесовме измени на закон со кои што бараме зголемување на износот на минималната плата. Бараме тој износ да биде 11.000 денари и, што е најважно, тој износ да важи за сите и тоа веднаш. Бараме веднаш тој износ да важи за вработените во текстилната, кожарската и во индустријата за производство на облека. Истовремено, за да не се доведе во прашање работењето, за да не дојде до отпуштање на вработени, туку напротив, да се отворат нови работни места, предлагаме и финансиска помош за фирмите. Финансиската помош ќе ја чини државата помалку отколку што чини, на пример, панорамското тркало, така што тука простор за оправдување или одбивање на предлогот од страна на власта не постои. Воено ги повикуваме сите здруженија на граѓани, синдикати, комори и други заинтересирани страни да земат активно учество во периодот кој што следи. Ве повикуваме да се вклучите во јавната дебата на седницата на Комисијата за труд и социјална политика, која ќе се одржи на ден 21.9.2015 година, на тема потребата од зголемување на минимална плата и финансиската помош на фирмите. Предложените решенија од страна на опозицијата се можност државата да им излезе во пресрет на најзасегнатите граѓани од сиромаштијата, која што се шири со галопирачки чекори во нашата држава. Законските измени што ги предлагаме се во насока на нашите заложби за враќање на средната класа, што ќе биде во интерес на сите граѓани на Република Македонија. Благодарам. Повелете, прашање. Ако може да ве прашам, владее ли во партијата оптимизам дека до 15 септи ќе се запази рокот и ќе биде избран специјалниот јавен обвинител? Преговорите се во тек, за сите дополнителни информации јавноста благовремено ќе биде известена. Други податоци во моментов, ради интерес на преговорите, не можам да соопштам.